Слепа. Вака е насловен краткометражниот филм на 14-годишниот осмоделенец од Тетово Ханис Багашов. Кај него уште пред неколку години се родила љубовта за филмската и театарската уметност. Учествувал во неколку претстави, а досега има снимено повеќе кратки филмови во кои се јавува и како актер и како режисер. Вели дека секој филм има своја порака. Овој обработува социјална тема за моралните вредности, како социјалните мрежи влијаат за младите да заборават на реалноста. За овој филм се мотивирав од моите врсници, од нивните дела, од тоа грешките што ги прават и како ги плаќаат после нив. Значи, филмот има нормална поука, порака и како главен субјект во филмот е Фејсбук. И како младите се отуѓуваат со тие социјални мрежи, како тие мрежи нив ги преземаат и имаат големо влијание во нивниот живот. Значи, филмот нема буџет, јас им благодарам на сите што помогнаа, што ме поддржаа за овој проект. Монтажер и снимател на овој филм е Мухамер Мустафа, а филмот е сниман со опрема од Енвер Нухи, кој во филмот е потпишан како продуцент. На промоцијата на филмот меѓу останатите беа сите членови на екипата која го создаде. За нив ова е остварување на една голема желба, да се учествува во креирањето на едно вакво дело. За младиот режисер велат дека има многу соништа и му ја даваат целата поддршка за да ги оствари. Ова е мое прво искуство со, нели, глума. И беше навистина прекрасно искуство затоа што кога работиш со толку прекрасни луѓе, нели, не може искуството да биде поинакво. Навистина научив многу нови работи, се дружевме и би препорачала на секој што, нели, сака се занимава со глума да проба да си го оствари својот сон. Ханис е одличен како режисер, всушност тој е многу по, не би кажала дека размислува на начин на кој што размислува деца на негови возраст, тој е всушност многу повозрасен на некој начин од нив и е навистина голема привилегија и голем чест да се работи со некој како него, нели, со некој што навистина знае што сака и некој што работи за да ги оствари своите соништа. Глумењето е мое прво искуство. Всушност, јас се занимавам со музика, но како голем факт ми е дека можам да се бавам и со глума. Значи, тие две се, два уметности се поврзани меѓу себе, меѓусебно. И така, затоа за мене ова глумење ми е плюс едно искуство за понатаму. Ханис е дете што има многу соништа што би било жално ако на него тие соништа не му се остварат. Ханис е прекрасно дете и прекрасен режисер. Исто и на мојата фамилија која ме поддржа. Ова е петтиот краткометражен филм на Ханис Багашов. Планира и со него да учествува на филмски фестивали, од кои и досега има добиено неколку награди. Вели дека ќе работи на остварување на својот најголем сон, да сними игран филм кој самиот ќе го режира.